Ако општините не ги унапредат системите, сите ќе се соочиме со проблем од вода, предупреди денес министерката за животна средина Каја Шукова, потенцирајќи ја сериозноста на ситуацијата. Дека треба да системите кои што ги имаат, кои што ги управуваат на локално ниво, бидејќи тие се локална надлежност, дека мора да бидат поодржливи. Дека во 21-виот век загубите на вода не смеат да бидат 30, 40 или 50% во еден систем за водоснабдување, а за жал се соочуваме со тоа. Наспроти потребата, во позадина стојат огромните загуби на јавните претпријатија и немањето можност да инвестираат и за далеку помали проекти. На нив им треба многу пари и помош. Владата помага колку што може, еве во моментов почнува, само што почна заемот од Европска инвестициона банка, 50 милиони евра, за да се унапредат системите на локалната самоуправа за водоснабдување и за третман на води. Сепак овие 50 милиони се далеку од доволни, бидејќи само Штип има потреба од 20 милиони евра за реконструкција на водоводниот систем. Потрошувачката на вода во источниот регион во моментов е околу 1000 литри во секунда, но загубата е помеѓу 500 и 600 литри во секунда.